Ајде, добра дојдовте, пријатели. Кажу е добро на почеток како почина прича за Вратковите заедно со брат. Како тргна за брат. Сами се заебавме со братучет ми, фактички продуцентот на групата. Значи, веќе 10 години официјално. Беше причата, некои траки, джака, аго, едно, друго, лета. И као ја вика, овој, слушай, ти си нешто као надарен за пишување, вика, пробај да видиш дали може да правиме рап. И напишавме една песна, т.е. ја напишав. Болна вистина се викаше, уште ја памтам песната, измислена приказна, пошто нема поима што треба и како треба, само да видам дали може. Точно се сеќам 78 стиха. У тоа време маме ми се еван едно бугарско микрофонче. Значи направивме снимка и тоа не идеше ни преку Acid, не идеше ни преку Cubase, него идеше преку Media Player на звучник да го фатиме тонот, пошто поима немавме. Не ни се свигаше пошто ни каснеше тонот, после се пребацивме, значи уште 2-3 траки ја така напишав, исто така гъс, значи песните беа. Што ја ти кажам, борба со ритам, значи... Види, има некои шанси, ја ги барам, дури некои луѓе ми се има јавено пред 2 години дека нашле CD, ја како имам 14-15 и како репам. Вига песни бе едно друга, али не ти ги даваме, ние ги зигијаме за да ти се смееме, фазоном. Еј, вига, мако нема врска, чувајте ги, почнавме на касета да снимаме, пошто имавме на лайф момент без да касни звукот. Баш кај нели олд скул беше, ало, снимам на касета, едно друго, вистински рапери сме, нема лаво. Ова се дешава, брату, 2004-та, летото, 2005-та, така нешто. Значи, сега ние бевме тоаш некои 14-15 години. И тие се тие причи околу почетокот, значи, морам да... Група, да, паркот Јура бев. Да, он беше Тирекс, ја бев Раптор. Или така нешто, диносаурси бевме. Али не беше случајно Јура, деме го измисливме, него беше јака улична рап авангарда. Нели све мораше да има скриена порака? Со точките, да. И причата искочи, значи, тие неколку песни ги снимивме, 4-5 траки. И знаевме дека врска немавме. Човеков вика, бе, слушај, ти бегари, там се бориме, дикција нула. По слогови не знаевме да рачунаме, него само буте. Мислевме дека за флоу треба да имаш опоише зборови, да начечкаш и да не можеш воздух да земеш. А не дека треба слоговите по тактови да си лежат. Али нели, сега све си доаѓа после со годините, човек учи и се труди. Следна прича беше, више некаде на 17-18, после 2-3 години, фист, се собравме Чентовци, значи Багра, прво 10 души почнавме, меѓу кои Глобус, Мики, Раста, едно друго, Нине, Пепо, Горан, Саше, сите рапери. Прво имавме листа со 30 души, па Мики работеше у DVD-тека, отидовме со листата, направи Мики еден джобан и почна да ги пречкрту имињата. Кои луѓе сметаше дека не дека не ги бива, него дека не се баш со паметот саглам. И останавме некои 10 души, по тие 10 души на 5 као официјална постава. И после 10 години можам да кажам дека проектов иако е соло, не сум соло у причата, значи продуцентот уште е покрај мене, иако е у Малта, еве брату ти мафтам со пијачка тука, те поздравуваме, да, цела екипа. И Нине е уште со нас, иако не е дел од проектов, значи официјално уште работиме, он беше дел од продукцијата, заедно правевме, рече Чуки, испуре го сам проектов, ја ќе се уфрлам у следниот. Значи да не помислат луѓето дека... Фис се распаднале. Да, Фис не се распаднале, љубовта останала да функционира, пошто ние сме олд скул луѓе. Тоа со живот, на Лузерфест, да, тоа беше да организирано од страна на Литиум, логин и компанија за демо бендој. И многу беше интересна причата, значи како се деси тоа у рокот еден ден, Пепо вика, слушај брату, да идеме едно друго. И ние викаме, бе, слушај, тоа се рокери, металци едно друго, Жими Кур, рап што ќе пройде на таков фестивал. А да направиме рап со бенд, сигурно ќе звучи многу мојкно, Зак Дела Роча филмови, слушавме тоа што ложевме едно друго рејч. И ај пуштивме демо, значи без бенд, него чисто траките ги пуштивме у Литиум, ама им пуштивме официјално EP. Тоа првото веќе издадено пред точно 10 години од првото наше EP.
со некои песнички интересни, Портокалада, кој губи ченто, и се беа различни, не беа некој рап кој знае каков во тоа време, ама фаќаа на Уфце луѓе, вика, еј, види алтернатива, и се јави логин, момци слушате вака така, одбрани сте, вие уште 7 бенда, идете на демофест. И нема да ја заборавам никад вечерта кој идевме натака со едно горско ураце, ја и Јан натака, другата екипа не чекаше у МКЦ-а. И идеме пешки и викаме, брату, а замисли да тепаме. Не бе, брат, ај не замислува, идеме да свириме, има пиење гага. Не замислува такви работи, сигурно е местено, сигурно е кој знае како, баш ка луѓе насакаат рок, метал, реално, едно друго можда и ке не свиркаат, од кај да знаеме како ќе се по наша публика. Али мала дигресија, значи, 2-3 недели вежбавме со бенд. 4 песни се ставивме у гаража со вашиот сегашен бенд, луѓе кои ден денес ги ценам и ги сакам, Кришо, Зуро, таа багра од Канон, значи искочија у пресред, прво им се виде предизвик, млади дечки репери, после им се виде, не знам, така симпатично да се уфрлат у проектот, да видиме шо ки искочи со рап. И тие 4 песни ги изрокавме 15 минути, не пуни 15, толку бевме на бина. Имаше одлична реакција од публиката, пошто 5 души, Wu-Tang Clan, галамат, не се знае кој има добатски кој преја, али енергијата беше боли глава. Значи, стварно дечишта по 17-18, само причата беше у пизду материну. Со точки беше, да, на почеток беше фундаментален истражувачки совесен тим. Значи, колку посложено, толку сме попаметни и, нели, пошто ние бевме KRS-One, огромни почитувачи, мора да сме паметни и да едуцираме. Значи, тим кој ги истражува корените на совеста. Беше тоаш, али после низ годините почнавме така да пиеме, да дуваме, а се зезаме и сватихме дека превише озбилно и станавме Fist Coast. Пошто не сакавме да се декларираме ни као лево, ни као десно. Значи, сакавме да бидеме посебен брек у градов и мислам дека бевме, значи во тоа време дур бевме деца, затоа што не сакавме да звучиме ни андерграунд, ни комерцијала, не сакавме ни да не препознаваат како децата на Ѓорчели, како децата на Ново Лисиче, иако дружиме и со едните и со другите, убаво живеевме, сакавме да не препознаваат луѓето како нешто посебно. Нели, градевме идентитет сега. У тоа време, да. И тоа можам да кажам дека имавме многу борба со публиката низ годините, пошто ние се менјавме, особено ја. Значи, експериментиравме стилови, комерцијални траки, андерграунд, од гитари до некое пеење таму лешперско, безврска работи. И луѓето не критикува, као менјате стил, не го одржувате, тоа е едно исто. Не можев да им објаснам на луѓето дека не можам да се задоволам со еден начин, освен ако не е тој зацементиран, изграден едно друго после 10 години, за кој можам да кажам сега дека конечно јас сметам за себе дека имам некаков стил. Значи, да, па уште се градам како и сите ние, нели, нормално. Да, али мислам дека да, што викаш, карабината, кошулица, поставивме едно друго, луѓе веќе го препознаваат вокалот, го препознаваат стилот, не треба да прочитаат која е пее траката, него знаат. Тоа беше она што јас го сакав, а предпоставувам и Нине и Јан. Значи, да немаме вокали слични на никој од постарите, да не сме струја школа, да не сме НЛ школа, едно друго, него колку и да е несовршена, да биде нешто уникатно. Е, сега колку успеваме у тоа, ќе видиме понедеја. Што мислиш сега, што е помлади од тебе? Много личат на некој. Новата генерација? Но, не е твоја, зборам 17-18. Е, така, да, десетина години веќе помлади од нас. Не може да ти фати во да речеш, ево, овој пробува со своја нов стил. И све личат те на тебе. Не види, има одлични момци, кои мислам дека има тенденција за свој стил, многу опасна. Еве, од ваше мало морам да го спомнам Тракер. Значи, мислам дека дечкото е супер, иако стилот му е мешавина од поише новолисичански стилови. Детето е, не знам, сега 19-20, не е битно колку години, не можам да го обвинам за тоа, се бара, се пронаоѓа. Меѓутоа сметам дека кроз 4-5, а може и побрзо, дај Боже, ќе дојде до оној момент кај што неговиот вокал, неговите мани ќе дојдат до израз и детето ќе почне да го прави она кое се очекува, дека нема да личи на никој друг. Сега пробувам вака да размислувам.
не знам, туте има добар вокал, уникатен. Па, добро, да, 22-3. Ja, може да... Деко, да, добро, мене па на Игор Джамбазов ме подсеќа, пошто она бас, баритон, длабок вокал, али имаш право, он не е толку млад, значи ти ме праша за доста помлади. Од него туте виш има свој стил и е повозрасен дечко. Да се вратиме само на Физ, да не забораваме шо оставите позади себе, тој е на албум. Значи, официално едно EP. Да, тоа беше... така, со Lithium Records снимивме еден албум и албумот се вика Нема потреба од. Тоа значи нема потреба од име, пошто 10 души не можевме се договориме никако за име на албумот. А и тоа беше пресудно да се распаднеме, значи прво пошто многу голема екипа не може едноставно да функционира ако нема фронтмен, ако нема цели поврзани со пари, значи таа идеологија и љубов мора да е подкрепена со нешто. Башка и рап артистите исто почнавме да се делиме. Значи ја, Нине и продуцентот Јан, од друга страна другиве дечки почнаа да сакаат некои други стилови, рок, панк, едно друго. И почнавме да се губиме по пат. Башка и пресудно беше тоа што морам да го искритикуем Логин тука пред камера, затоа што не беа коректни ни пред нас, ни после нас, значи сите тие луѓе на кои им беше ветен албум, победници на сите тие фестивали, не само што пројда 2 години од издавањето, туку и, конкретно нашиот албум, искочи демо албум. Значи снимен во профи студио, рок'н'рол студио, кај Гени, кај одличен продуцент, меѓутоа ни го искрши сонот, Логин конкретно, морам да го посочам вака, затоа што бевме млади деца, пуни желба, пуни сон да направиме нешто, ние не очекуевме Бог знае што. Меѓутоа, приказната дека се нема пари, дека едно друго, ни го искрши филмот, албумот излезе демо, го ставиа Југотон цена од 300-400 денари и покрај тоа што ние настојувавме луѓе, еве со наша помош, делете го Гага албумот. Ние прво типи го делевме Гага, сакавме албумот да биде Гага само колку да се шири звукот и еве после 10 години мојот соло проект исто така ќе иде Гага варијанта. Значи на промоција ќе добијат тие што ќе добијат, а останатите цединја ќе сочувам барем 50. Обавезно. Сигурно, сигурно 9-10 цединја ќе пуштиме бла-бла, 2-3 да останат кај вас, нормално со посвети, а бар едно 7 да поделите по слушатели, сигурно некои ќе сакаат. Значи чудо се, значи спремаш стола, така? Така. Наши планови, колку песни, како снимени се, ти да снимуваш, кога да го очекуваш? Па, јас се надевам ако све искочи кој што треба, значи ако одиме по план, дека за 2 недели од сеа, за 15 дена, ќе имам и промоција, бидејќи албумот е снимен со се интро и аутро, се 10 песни, измиксани, мастеризирани, значи постпродукцијата е на Јан и на Фил Даст, нашиот пријател од Америка, кој рече, момци, не разбирам ни еден збор од ова, меѓутоа супер звучите, има флоу, песните се супер, типот не е ни рапер, типот свири некоја поп музика, меѓутоа се занимава и неколку години комуницираме, си помагаме, ни дава совети за чистење звук, за такви работи. Рече, пуштете го албумот цел, миксот е одличен на тие 2-3 песни што му ги пуштивме. Кроз 3 дена, да, миксот го напре Јан. И завршниот збор, значи тие 10% што останаа да фалат, што ние не можевме никако да се одлучиме да ги постигнеме у нашите услови, а и знаење, да кажам, ги напри човекот во едни пресече. Пошто ако ние го правевме тоа уште година дена, ќе се расправавме каков тип на мастер да има албумот, како да звучи и двајца да сме ваги у хороскоп, 10 дена сме само разлика, од роѓење сме заедно. И немаше да се одлучиме теоретски никад, како она со магарето измеѓу два стога стена. Албумот, да. Дали сте чуле, ќе се вика. Чуле. Да, дали сте чуле, ќе се вика албумот. Да, дали сте чуле, не сте чуле, само еден е чуле. Да, да.
дали сте чуле, 10 траки гостува некој? 10 траки, да, значи вокални гости имам двајца, меѓутоа не се рапери, што ми е мило, пошто мислам дека превише сум ја рап у албумот. И првиот гостин е Јана Гигова, значи у една песна успеав да ја натерам некако пријателката една строфа да израпуе, тоест не е тоа ни рап, тоа е нешто као R&B, пошто сметам дека нема доволно жени кај нас што работат, а и не работат R&B. Сакаат помошност, дај ми два збора рефрен да ти го испеам, пошто ги мрзи да трчаат по ритам, али со едно 7 дена молења и работа и доста алкохол и ганџа успеавме со пријателката една строфа да направиме плюс рефрен и искочи една фина песничка за на албумот. Вториот гостин е Марко Илиевски, значи уличен свирач, исто како Јана, заборев да напоменам дека е уличен свирач. И дечкото ми е гостин у две песни, значи со рефрени, а у една песна е исто така гостин како и Јана, некој блуз R&B фазон му напишав строфа, се молевме да ја испее, човекот не е сигурен у себе, пошто никад предходно не работеле таков тип, а и кај нас искрено нема многу такви стилови артисти на кои би се гледале, па да речат е ова е добро, ова е лошо. Луѓето не беа сигурни у себе, ја им реков, иако имаме мани како јас, така и вие, правиме нешто поразлично и посебно. Значи, ке чуете, темите не се занимаваат со рап, со кинеме, сечеме, главни сме едно друго, не се занимаваат ни со драпаме, цицки, шмркаме, пустиме, правиме, тоа е шмркаме, али, пошто сме настинати, ама најсериозно, да не сватат погрешно. Што се работи, кои теми ги опфаќа? Значи, опфаќа, буквално теми од секојдневниот живот, значи, јас сум инспирација за се што сум напишал, нели? Јам комарџиска песна, се вика Заедна. Значи, што и да правиш, увек го јадам Заедна, и тоа ќе биде интересно. Песничка. Има една трака за која се убрзо се надевам дека ќе искочи спотот, се вика Зомби. Го семплуев ми Игор Джамбазов од Каква е оваа ситуација, шетам из градот како зомби. Интересен, нестандарден проект, значи песната дури не звучи ни рап, значи дури не ја чуете, да не објаснувам многу за... Да. Планираш албум, планираш некој видео? Да, значи албумот и се надевам дека албумот и спотот за зомби ќе искочат во исти ден, во иста промоција, ако иде се по планот, значи да не кажувам точен датум па да разочараме после, кој што и увек го правиме тоа. Раперски, типично, 5 за 12 нешто се сјебуе, дали локалот, дали ние, дали некој нешто ќе зајаве од организација. И затоа до... Фотот, рендер. Рендерот се чека, рендерот у задњи моменар. Кој го правеше последново видео? Последново видео со SkyEye продукција, тоа се ми мои пријатели кои така ентузијастички се нафатија да работат. Значи ја им ги покрив само основните трошкови. Кога би им ги покрили трошковите за тоа колку сметам дека луѓето вредат, не би имал толку пари. На луѓето им се свигаше песната Мастој Џигер. Рекоа, еј, ова е доста откачено, ајде да правиме и откачено видео. Значи едноставно видео, меѓутоа за песната, таква кој што е, сметам и дека и видеото излезе баш супер. Пошто превише лирика, едно друго, не можат луѓето се да запазуваат милион детали у видеото и затоа го направивме едноставно, меѓутоа малце откачено. Да, исто зомби, значи следниот спот е свистата, SkyEye продукција. Го веќе е у фаза на изработка, има еден тон работа, пошто со бои си играме, со цртежи и со слики, толку можам да откриам за сега за сега. И може да имаме проблем, баш со тоа што го спомна, со рендерот, значи или да не јебе RAM, или да не јебе процесор, али се надевам дека постепено ако идеме, сработи изрендерирај, сработи изрендерирај, дека на крај ќе се склопи тоа по кое тргнавме и дека ќе искочи она и што замислуваме. Спотот за протестни ноти, кој искочи некаде околу нова година, значи го има на YouTube, можете да го најдете. Да, не сум приметил, ти ми спомна дека го има, јас не бев сигурен, пошто ја не сум... Гледаш ли Бла-Бла телевизија? Како може да не гледам Бла-Бла? Како може да не гледам? Сеја порничи починјали, петок сабота, синхронизирање на македонски. Сериозен си? Германско порно винтич на македонски. Еј, како да ме викнете да гоствам у некоја емисија? Да глумам на германски, ја ме обожавам да... И за полител те бива, може да е комбинација.
Може, може, имам некои концепти за емисии, али да, ќе седнеме, ќе си направиме. Више имате доста емисии, супер се, значи. Како сме ли след? Сериозно? Да, водител. Во колку лесно интервју не сум имал. Драго ми е. Гледам дека си за водител. Абе, сум се спремал скриптите тука, ми се пати у фиока при белешки недела да напаѓа. Пиеме амарето сауер, за оние што се чудат што пиеме. Мезиме... Е, така, значи малце модерно, да не мислат луѓето дека не знам шо. Лапаме хапки по-бугарски, така ги викат овие. Американците викат кетеринг, али ја поштоем балкански термини многу поише. Ова се хапки, за сите што ги занима или не ги занима. Ова се даваше порано на родендени. Ама не уваква триаголна форма. Формата е... Види, формата е многу битна. Ова е егејска техника. Како еден послужавник да стаиш еден куп вакви, да мислат гостите дека куп материјал си потрошил, а уствари джабе целата работа. Снаджи се, битна е техниката. Што не приме на гости, ви, толку, сите поли. Абе, гъс, макар и шак да игра. Гъс, земја сме, малце луѓе сме, ако не се држиме, кој? Значи, ова што го направивте, висто сакам пред камера да кажам, ман, беше прекрасна работа. Значи, македонски алтернативни награди. Стварно луѓе заслужија после 20-30 години работа некој да им дае Бубамара у наводници, пошто Бубамара кур би добиле, ако не си у договор со Ранко Бубамара и компанија. Се најдоа алтернативни луѓе да дадат на алтернативни луѓе и беше одлично. Као за прв пат беше гром. Јас се надевам следната година дека два дена ќе трае и дека ќе се тркаламе. Мада ја и оваа година се тркалав со тие водки 50 денара. И така сум... Да, алтернативни цени, значи пиењето све. А и на авторот бев. Имаше 15 луѓе со DJ Андреј, некој хаусче, не знам што пушташе братот, на градска плажа, али беше топ. 15 луѓе, у песокот си игравме, се забавлявме. Беше екстра, да. Оба... Да, и да ме викнете до година да отпеам една песна, да кажам еден вид.